Почитувани добро вечер, јас сум Александар Видиновски, вие гледате само вистина на канал 5 телевизија. Вечерва со Весна Кираџиева, добро вечер. Добро вечер. Сашо Тацевски, добро вечер. И Јанаки Митровски, добро вечер. Добро вечер. Некој ми кажа многу интересна комбинација за вечерва, се согласувам и размислувајќи како да ја почнем емисијата, решив да продолжам од таму каде што застанав во петочната емисија, а тоа е тоа што ни следува за неколку месеци, тоа се локалните избори и изборот кој што ќе имаат граѓаните да го направат. Сега пола од луѓево викаат дека изборот е еден единствен изминативе 23 години, само различна страна на паричката, други велат дека конечно имаат некаков избор да направат. И сега прашањето Сашо до вас е кој е изборот кој што можат реално да го направат граѓаните на локалните избори, кои што ќе го детерминират дефинитивно и политичкиот курс на државата понатаму? Па ја најмалку што сакам да коментираме прашање од овој тип предизбори, кој со кого, што, како, кој очекува, што, како ќе биде, дали има избор, дали нема избор. Изборот е тој, како што рековте, што е, 30 години, мислам дека не го сваќате ова нешто навијачки или ова, мислам дека ВМРО ќе однесе убедлива победа повторно и тука ќе заврши целата приказна. Секако дека левица може пак да постигне некој си, така да кажам, успехот за разлика од претходните избори, парламентарните, но да видиме, но генерално мислам дека победникот ќе биде јасен. Добро, што е тоа што ти како граѓанин, како актер, како интелектуалец, да речем, го очекуваш квалитативно да донесат новите локални власти? Во политиката, бидејќи сега сме во една пресвртница во општеството која што сите го очекуваме глобалниот ресет кој што го чекаме веќе 30 години. Токму од таа причина и не сакам да коментирам една ваква тема локални избори, ако се ближат, логично е луѓето да коментираат, да повторно да се поделат на табори, да навиваат за еден или за друг. Но јас не сакам да коментирам генерално од тој аспект што мислам дека она што почна да се случува, сега не знам до кај ќе оди, е многу сериозна работа и мислам дека тука треба да владеачката партија кој да е, ако веќе тргне во таа авантура, така да ја наречам, дека треба да добие поддршка од сите партии, без разлика на која страна на фронтот се наоѓаат, затоа што мислам дека оваа борба мора да истера до крај, наречете ја борба против корупција, борба против организиран криминал или како и да ја наречете. И тоа е за мене најголемата, најјакиот наратив, најголемата приказна, најголемата борба што мора да не треба или делумно мора да истера до крај. Од тоа ќе зависи многу како ќе изгледа оваа држава после 10, 15, 20, 30 години. Јанаки, кој е тој што ќе истера таа борба која што мора да ја истера? И дали ќе истера? Па, знаете како се да се очекува дека партија како ВМРО-ДПМН, кој што е принцип бизнис партија, кој што уште 95-та има и официјално со статут, со измени во статут на пуштено ние националистички корени да очекуваат, во која што има мноштво лопови и клиенти и која што во принцип почива на клиентелизам, да очекувате дека баш сега ќе истера борбата со корупцијата. Помалку несериозно морам да напоменам, инаку во делот на кај нас сериозен политичар не се нафаќа со борба против корупција од проста причина што кај нас политичарите ја генерираат корупцијата и тие се главата на октоподот, меѓутоа во делот на би сакал да ви напоменам во делот на локалните избори би сакал да искоментирам ако дозволите, тоа е дека се надевам дека Уставниот суд има иницијатива која што набрзо ќе се одлучува, дека ќе ги укине ние срамни измени на закон кој што СДСМ и ВМРО здружно ги донесоа во минатиот собраниски состав на 2 дена пред, значи буквално во предпоследниот ден од работење на собранието, каде што многу ја смалија можноста за независни кандидатски листи, бидејќи бараа да има 1% од гласачи, наместо 1000 гласачи како до сега да одат со листа, да има барем 1%, што за Скопје е 4.500 гласачи, што е своевиден нонсенс. Знаете, вие можете со 1000 луѓе партија да направите и да учествувате. Има такви партии безброј кај нас кои што учествуваат по избори, освојуваат 1500 гласови нон-стоп, а не можете со 3000 например луѓе да дадете листа. Така да во тој дел се надевам дека ќе има измени, инаку кај нас изборот, еве и Сашо што кажа, нели, курто мурто, левица е се повеќе мејнстрим партија, кој ќе кажам, иако не започна така, јас многу добро ги знам почетоците на таа партија, е се повеќе мејнстрим партија. Локални избори се малце специфични, многу се гласи за личност, многу е битна личноста. Тука
левица нема капацитет да изненади, но би требало да има одреден пораст на гласови. Не верувам за големата битка, извини што ви прекинувам, велите дека не можеме да очекуваме политичарите да ја направат промените бидејќи тие биле според вас главата на проблем. Тогаш кој треба да ја води државата, кој треба да ги реформира институциите, ако не политичарите? Видете, зависи што подразбирате под политичар. Сака нас вокација за политичар се знае што е. Значи влези во партија, зачини се во партија, место освои и се решаваме равенки тука кој треба да води, кој треба да реши корупцијата. Корупцијата треба да решат органите на прогонот. Проблемот е што се тие 30 години инвестирани, дебело инвестирани од политичари. Тоа е проблемот. Кај нас се подразбира кога ќе се освои власта, се инвестира све, од чистачка до директор, до председател, до се инвестира од политичари и не се остава простор на професионалци. Значи не е проблемот на политичарите што прават, туку проблемот е политичарите што не треба да прават за да ги остават да. Па може и така да се формулира, да. Може само една ситна реплика. Тоа е така секојаш. Значи еден систем избегнува да се смени, се додека не се случи некоја крупна работа каде што ќе сватат истите тие корумпирани што биле на власт, што дозволиле многу работи да се случуваат, гарнитури со години, со децени наназад, кај што ќе сватат дека буквално е дојден ножот до коска. И тогаш обично почнува да се менуваат работите. Така беше во Италија 84-та, кога почнаа процесите во Палермо против сицилијанската мафија. Така беше малце подоцна 90-тите против на Дрангета кога почна. Така беше еве сега најскор пример е во Еквадор 2024 кога после убиство на еден председателски кандидат дојде еден млад дечко за председател кај што почна отворено објавија војна против мафијата, против бандите, против така. Значи не нужно дека едни политички гарнитури ако 30 години дозволувале нешто, дека некој настан не може драстично да ги смени работите во нивните глави или барем да ги принуди да преземат потези за да горе-доле ја средат ситуацијата, ја средат барем до негде државата. Корупцијата и мафијата ти не можеш да се решиш од нив за сите времиња, што се вика завезден. Но можеш, што викаат метафорично, да ги натераш да облечат оддела и горе-доле да се однесуваат да се однесуваат во некои рамки на пристојност, да не загрозуваат. Елементарна пристојност што Да. И да се зауздаат. Да, точно така. И тоа се случи во Србија со операцијата Сабија после убиството на премиерот Џинџич. Сега не дека таму престана корупција, гледаме што се случува, но не е дека она што викаат луѓето дека ако сега 30 години нешто дека мора тоа да продолжи понатака да се случува. Ова беше што се случи у Кочани не само екстремно трагично, бизарно. Секој што беше таму, јас сум разговарал со луѓе што биле таму на увид од разни екипи, инспекции, полиција и така натаму. Значи сите се на тој став дека ова не смее да не се искористи за да се направи комплетна акција на сите државни структури, органи на репресија, судски органи и така натаму. Дали тоа покажува дека сме немале доволно мотив претходно тоа да го направиме? На некој начин требало некоја иницирачка каписла да се случи многу моќна за некој да се свести од и не заборавај. Што поголема иницијална капка од љубовта кон државата. Не, нешто конкретно кај што ќе се почувствуваат загрозени сите. Зошто? Затоа што и тој премиер што е денес и неговите десни раце, заменици и така натаму и сите од опозиција, сите имаат деца. Многу од нив имаат тинеџери, утре ќе сакаат да оди у диско, утре ова, утре она. Значи, свесни се колкава е опасноста и токму затоа мораат да делуваат од свој, ќе кажам, лични причини, но мораат да делуваат. Тоа е разликата кога ќе се случат вакви трагични. Да, кога прашав кој треба да го смени системот, не очекував одговор на политичка партија, туку како профил на политичар или политичари кои што се еден поинаков мајндсет ќе влезат во целото ова. Многу често се зборуваше во Македонија дека ќе има трета опција, дека некоја друга партија ќе се појави кој што ќе ги смени работите, затоа за жал не го гледаме баш толку силно досега. Која е причината за тоа? Па не го гледаме, мислам дека ние сите се надевавме дека ќе има некоја трета опција, гледаме дека реално не се случува тоа на политичката сцена. Повторно се останато на овие две најголеми политички партии, ВМРО од едната страна и СДСМ која што е генерално во еден голем пад, да не кажам, распад. Тука не би се согласила и со двајцата соговорници во однос на политичката партија Левица
некако ја гледаат. Гледам дека луѓето ја гледаат дека таа е можеби во пораз, дека ќе има некој прогрес. Не. Нема да има воопшто. Посебно ги начнавме темата и за локалните избори. Тука ќе им се случи првото освестување и на внатре и на пошироката јавност дека тука ќе им се случи голем дебакл од нивните очекувања, се расфрлаат со некои Зашто предлози. мислите така? Мислам на што ги темелите овие прогнози? Вака има, ајде да не кажам дека со оглед на тоа што јас имам излезено и знам каква е точно ситуацијата и моментално каква е ситуацијата, прво нема да можат во голема мера на големи изборни места да состават листи во општините, ќе имаат проблем. Втора работа е што ги гледав резултатите од ДИК, значи тоа не е нешто што нели они секогаш велат не, јас не верувам во анкети, не знам што, ова се резултатите од ДИК каде што ги споредува во однос на 2021 локалните избори и сега како им се движеа бројките. Во голем дел, особено во скопските општини, имаат огромен процентуален пат, тие ги рачунаат бројките дека имаат пораст во однос на тоа што се 10% освоја во прва изборна единица смета, на парламентарни избори. Имаат пат во однос на ги имам и тука и бројките, ајде да не проборичкувам низ хартиите. Еве конкретно да речеме во општина Аеродром има во 2021 17%, сега имаат 14%. И скоро во сите општини, посебно скопските, имаат паков процентуален пат и велам процентуален затоа што во однос на излезноста, мора да ја гледам излезноста, затоа што кога има поголема излезност, нормално дека ќе има поголем број на гласачи како бројка, меѓутоа процентите се сметаат затоа што кога се прават тие пресметки за бројот на Добро, сега дали не се претвори анализа за левица, генерално ме интересира во неколку реченици што е проблемот. Океј, ве разбрав, благодарам. Ја некај, ајде да речеме, песимисија барем од првиот дел од емисија за тоа дека може нешто брзо да се смени. Некој велат дека можеби барем по трагедијата во Кочани се гледат никулците на еден поинаков начин на функционирање на институциите. Видете, песимист. Не сум песимист, едноставно. Добро, мој личен 30 годишно искуство имам да им бидам со голема резерва наспрема нашите политичари и на тоа имам потполно право и верувам дека најголемиот дел од публиката со вас ќе се со мене ќе се согласи. Ова што го говореше и Сашо дека и политичарите имаат деца, сме го слушнали порано, ама има една мала а клучна разлика. Нивните деца не живеат како моите деца. Нивните деца во голема мера и не живеат во Македонија, живеат по Монте Карло, на чист воздух, на високо, на убаво, се лекуваат сите до еден во приватни болници, не чекаат во онкологија како што чекаат многумина, така да и не можете баш да правите компарација. Дали се гледаат никулците, видете, посакуваме да е тоа така. Да не биде сега нели јас дека нихилистички настапувам, па нели све најлошо, јас например, еве 39 години имам, не сум си отишол од држава, нема ни да си отидам и сигурно дека не посакувам да живеам во несредена држава, меѓутоа да имам оптимистички очекувања од буквално истите тие луѓе. Видете ги вие во гарнитурите на двете најголеми владеачки партии, бидејќи тие ни се нели вака као стожериве на политичкиот живот во Македонија, вие ги видите дека повеќе или помалку се истите луѓе. Во ред, еве премиерот е релативно понов во висока политика, па и Венко Филипчеве, да речеме, релативно понов, збориме минативе 10 години, меѓутоа вие видите ги сите околу нив, дека се сето тоа едните исти фаци кои што ни креираат политика и на што се темели тој на што се темели тој оптимизам, би сакал да чуам, а дај Боже да е тоа така, и јас посакувам да е тоа така. Имаме министри, еве колегава Панче, например, е прв пат во политика, ајде да кажем, и колега ми сум нели пристрасно, сам го знам од работа и дај Боже да покажете едно ново темпо. Јас не очекувам, а еве со задоволство нека ме очараат. Видете, они знаете што луѓе можете да ги процените по брзината на реакција и по делата. Конкретно се зборам за овој случај. Значи исклучително брзо реагира. Психолошки гледано, таа нивна брза реакција веднаш после трагедијата се должи на затоа што прво беа свесни за големината и за тежината на самата трагедија и втора работа беа исплашени затоа што знаат дека несоодветна, ненавремена реакција на вакви настани може лесно да те доведе да изгубиш власта. Се зборам лукративно, а локалните избори е неги за неколку месеци. Значи, они од неколку страни беа едноставно принудени жестоко да реагираат. Моето прашање, мојата
мојата, како да кажам, не би рекол тоа сомнеш, него задршка, дури и во едно моје видео обраќање го имав, во смисла, океј, тргнавте жестоко, тоа го признаи многу земји други во регионот. Може би за вакви ситуации најбрзо и најжестоко од сите тргнаа. Но само да видиме до каде ќе ја туркаат работата. А ќе повторам, ова се настани, кај што мора да одиш брутално до крај. Како највисоко, така најдоле. Мора да се справат со тоа, за да не ни се случат пак вакви работи што се случија. Така, зашто меѓутоа сега нитам да звучам и јас песимистички, меѓутоа од каде луѓето да ја најдат сега енергијата и вербата дека нешто може да се промени кога 30 и кусур години ништо не им се случува. Мислам да излеземе по улица да ги прошетаме, да ги видиме луѓето, станавме држава, имам впечаток дека станавме држава на несекни луѓе каде што само криминалците и определени функционери живеат убаво. Како ние стиде да функционираме на нив да им биде убаво. И сега многу е лошо да зборувам кога ние како народ сме толку и поробувани и владени, измачени практично и сега конечно имаме собствена држава, место да направиме нешто со самите себе, ние самите се уништуваме практично. 30 години е креиран амбиент на бездейственост. 30 години е креиран амбиент на неказнивост. 30 години е креиран амбиент на како да ви кажам, на состојба на нереагирање, на состојба дека не треба да ја критикуваш власта, на состојба на клиентелизам, на состојба ако бидеш до владеачката партија, тебе ништо нема да ти фали. 30 години уништувано образованието. 30 години уништувана свеста дека можеш нешто да смениш, дека мора да се побуниш против лошата власт. Тоа е уништувано преку образованието, преку медиумите. Национални пишани и така натаму што беа. Значи 30 години. И вие не можете оваа работа да го смените менталитетот на луѓето кој што е граден на тој начин, значи стврднате на тој начин, не можете да го смените преку ноќ. Но можете да покажете преку одговорност, преку честност, преку политичка волја да ги менувате работите, можете полека на луѓето да им ги отварате очите дека некој за нешто е способен и е спремен да се бори да ги подобри работите. Дали по последниот случај видовте обид да се политички, партиски да се искористи гневот на луѓето по трагедијата? Апсолутно имаше такви обиди, но тоа е како да ви кажам дел од големата игра. Значи како да ви кажам мала бара полна крокодили и сега некој ќе користи сигурно. Но јас затоа реков на почеток на муабетот, она што го кажав, дајте ова, искористете го, но на ниво на сите партии, на ниво на држава, дајте ветер во грб, оваа голема приказна, голема борба да се изведе до крај, затоа што ова ќе биде од корист на сите, без разлика дали утре ќе владе СДС, ВМРО и не знам кој. Мора да го истерат ова из ова, мора да има консенсус, да не го користат. Пазете сега што се случува. Во ек на таква борба, ја не знам до кај се одвиваат тие процеси, истраги и така натаму, не сум во тоа. Но во ек на една таква борба, некој фокусира јавност од типот секој ден. Овој имал саат од 60.000 евра, овој купил стан од толку, овој купил зграда вам, овој купил зграда таму. Нас не интересира големата приказна што е со оваа работа. Дајте тука да видиме резултати. Оти ме плаши дека целиот овој дефокус може да ја мрдне ситуацијата, фокусот на цела јавност, да почнеме полека да како што се случувало до сега да забораваме. Како прави тоа? Па сега ви кажав, значи тоа го прават самите учесници во политичкиот процес. Значи се оди на дефокус наместо сите тука да се сплотат околу едно. И све јас мислам проформа. Се сретнал овој со овој, сега скоро имаше среб, значи се гледа дека е тоа проформа. Но дајте реално да видиме борба, да не се злоупотребува она што се случуваше и после трагедијата со разни, не знам, протести, разни ова. А сепак власта беше тргната во некоја акција. Добро, ајде таа тема да ја расчистиме. Видовте вие обид за дефокус и за искористување партиски натре? Имаше, да, посебно партиите кои што се во опозиција сметаат дека на овој начин ќе добијат повеќе политички поени, доколку го злоупотребат, условно кажано, злоупотребат. Добро, молам само конкретно кои политички партии во опозиција бидејќи почна прво СДСМ, Левица се приклучија, па почнаа преку студентски некои организации таму да прават внатре, посебна студентска организација. СДСМ неколку пати излегува на пресови, уште првиот или вториот ден веќе
излегоа да бараат отставки, па ги видовме во протести како пробуваат да ги избуцкаат студентите на некој начин, па ги видовме со видеа истите ликови кои што претходно се појавува уште од 2016 година, кои што ги немаше кога се случи и модуларната, кога се случи и случајот со Бесатраси, со Ласкарци, некако сите овие несреќи придонесуваат на тоа да се докаже дека да, навистина системот ни е трул, има корупција и дека од тогаш требаше да се почне да се работи, не се работеше. Истите тие ликови не ги видовме тогаш да излегуваат да покажуваат незадоволство. Повторно ги гледаме сега и малку добива некој невкусен, особено невкусен момент во однос на тоа кога беше издействувано ова. Сега сите бевме под притисок, сите бевме во огромна болка тага и тука почнуваат тие невкусни политички игри, да не речам валкана игра, која што искрено на повеќето не им се допадна, бидејќи сега видовме дека на сите страни се растргнати институциите, дај да видиме што побрзо да се дојде до виновникот, да се расчисти случајот што поскоро, а од друга страна се правеше таков вид на дефокус и сега не знам која е крајната цел доколку вие го буцкате тоа во момент кога веќе има истрага, кога гледате дека на некој начин се покажува до некое ниво. Тоа не е нешто што ќе се случи преку ноќ, треба да има детална истрага, не може да покажеме, сите знаеме тој е крив, градоначалникот, управителот, газдата е крив и да го покажеме и ќе го носиме на плоштад. Значи има процес кој што мора да си се проследи, мора да се стигне до институции, да се стигне до судскиот процес и да видиме дали ќе има резултат на крајот. Јанаке? Видите вака, тука мора да бидеме на два ума. Зашто? Затоа што неспорно е ова што го зборува Весна, дека и тоа е секогаш тоа така во опозиција, ако се сеќавате и ВМРО ДПМН имаше бројни соопштенија кога се случуваше скандалот со онкологија, се бараше тоа што одговорност, така да легитимно е, иако декларативно вака и Филипче и Мицковски апелираа, нели, да не се тоа злоупотребат, од прв ден почнаа да се препукуваат, што е желно да се каже, и точно е дека имаше обиди од опозиционите партии, од кои што, например, на обидот за студентиве, се сеќавате на платото, тој млад дечко несреќен кој ги бркаше новинарите, што е глупост место да ги земе за сојузници. Се молат новинарите без медиуми. Да не снимаат падам на јавен простор. Тоа заврши со фијаско и тоа е за секаква осуда, меѓутоа од друга страна за мене и за осуда и сатанизирање на луѓе кои што протестираат и нивно прикажување како вакви, такви или онакви. Вие не можете за шака луѓе кои што секогаш ќе ги има. Прочепкајте ке мене од 2011 ќе најдете едно видео каде што на Мартин Нешковски протестите јас се обидувам да го отстранам Фрчковскиот протести со став дека ги црни протестите и само ќе им ги наполни устите на владините мегафони. Во негов стил тој ми одговори дека него баш го заболе, што веројатно личи на него. Така да вие никога не можете да избркате од протест. Ја кој сум јас да ви кажам вас на јавен простор, да ви речам сега ти Александар. Добра, кој сатанизираше? Оди тука, тоа го прави владачката партија низините сателити. Јас тоа го кажав, јас тоа го имам кажано и претходно да на ужасно лош начин го менаџираш. Власт, она што требаше да го направи премиерот лично и сите околу него да застанат на чело на тие протести. Не тоа да изгледа како бурлеска, дека ние сега протестираме сами против себе, туку да се прати јасна политичка порака. Да, во ред, затоа што видите, се уште во овој момент власта има кредит. Во смисла 10 месеци сме власт и се ќе вергла, тоа секоја нова власт го прави, меѓутоа ќе вергла, еве ние работиме со пустошов, дајте ни шанса и можеа да застанат во прв ред и тоа за нив е win-win ситуација. Зашто? Затоа што прво покажуваат политичка култура, дека за нив протести се нешто што е сосем окей, што е во сите нормални држави окей да се протестира секој ден за се и се што, и да рече еве имате поддршка од нас да бидеме истрајни дека заедно ќе успееме. И втората секундарна за ВМРО ДПМН може и побитна работа е на таков начин на многу стихиен и на многу културен начин ќе го угушеше незадоволството и ќе ги затвореше протестите. Зашто? Затоа што било кој што инклинира према опозицијата нема да сака да се шета на пример со не знам превенција од ВМРО ДПМН. Вака кај нас се отиде на она баш селјачкото, сега ти си не знам син на овој, син на оној, не дека тоа не е така и дека такви луѓе не се инфилтрирани, меѓутоа илјадници луѓе да ги сатанизирате на таков начин за мене е неприфатливо. Ја не се согласувам дека треба апсолутно да знам Весна дека не се согласуваш затоа што вашиот став на социјални мрежи кога се допишувавме беше дека
беше дека не треба да се протестира никогаш, дека треба да се даде шанса на институциите. Институциите никој не ги спречува со протест да работат. За друго не се согласувам со тебе дека треба да излегува политичка партија, ниту ВМРО, ниту СДС, ниту Левица, ниту било кој на овој протест. Знам дека не можеш да им забраниш, исто како што кажа, нормално, ако сакаат може да излезат, ама јас не сметам дека е вкусно политичка партија без разлика дали е на власт или во опозиција да излегува таму каде што е народот. Прво и сите овие партии биле вклучени 30 години во овој систем и сите се виновни како сме дошле до тука. И сега ти наеднаш излегуваш тука и се правиш дел од народот. Не си дел од народот. Почесно да излезат така јавно отколку е вака, знаеш, кукавички инфилтрирани пушти 2 деца, никој не ги знае, 3 деца, никој не ги знае. Мислам, види Македонија е мало место, сите се знаеме кои сме и чиви сме. Добро. Сашо? За? Предпоставувам дека следевте за што разговараме. Не, јас следев него што е прашањево конкретно. Прашањето е вашиот став за обидот за партизација на протестите доколку имаше така. Мислам тоа е јасно, мислам како да ви кажам, тоа се гледаше дека е копи-пест ситуација од Србија, мислам и по начинот како се собра и кој го организираше и како организираше. Во таа смисла беше прво многу наивно, многу пребрзано за нив и трета работа се покаже што вика Јанаки као фијаско, затоа што тоа не може да помине, затоа што ние поминавме еднаш низ таква циркузијада 2017 година шарената и кој беше влезен позади, како беше организирано и што беше организирано. И народот веќе не можеш да го излежеш. Не особено ако во тие редови, меѓу тие редови има деца на идеолози, актуелни функционери или бивши функционери на Социјалдемократскиот сојуз кои што се денес, кои што беа дели од одредени структури во политичката партија СДС, во некои други тамо јавни некои предпријатии и така натаму. Значи, на луѓето апла им беше јасно дека е тоа една фингирана ситуација на протест која што има за цел да се нема да употребам некој тежок збор, немаше ни шанси да дојде до тоа да се дојде до пуч, но да се нанесе штета на новата власт, тоест да се дестабилизира, да се на некој начин да се дифаминира и да им се одземе некој политички поен. И затоа не паднаа луѓето на провокација и многу брзо тоа излезе на видео. Во момент кога повика и од кој е следен од екипите кои што го организира, кога повика ве молиме политичките партии ги прозваа тие ве молиме да не ни се наметнувате, да не ни се инфилтрирате, видовме на што личеше протестот. Односно, тоа е толку ни е силата како народ, толку сме мотивирани да излеземе ние и да дадеме поддршка на било кој протест без при тоа некој да те повлече од партија. Тоа го гледаме со години наназад. И јас сум била дел од тоа. Јас сум мислела дека како млада сега е нашата бунтовност, сега е наше време да се докажеме, сега е време да им покажеме дека бараме системот. И така сме биле повлекувани, искористувани од политичките партии кои што сакаат да се наметнат или да освојат некои политички поени. Еве, се ближат локалните избори, сега се трудат, можеби ќе повлечат некој глас повеќе, ќе покажат некоја разочараност према конкретна владеачка позиција, ама тоа системски нема да се промени на ваков начин. Нема да се промени затоа што ти ако излезеш и буцкаш во момент кога е момент на тага, кога е во недела на тага, тоа апла народот го препознава дека вие тука не сте дојдени за да се изборите во овој момент. Да, имаше точно дека имаше, согласувам и со Јанаки во тој поглед, дека имаше стварно млади луѓе кои што беа дојдени тука од разочараност. Ама секогаш има такви, ама секогаш има политичари. Имаше повозрастни, гледавме и господи. Точно, повозрастни кои што се искрени. Ама нема без исклучок кај нас се злоупотребуваат од партиите и мене тој момент не ми се допаѓа. И нема за тој мислам не давам поддршка конкретно во тој момент. Значи немаше во тој момент која е целта. Бараме истрага, има истрага. Бараме резултати, ќе има резултати, потребно е време. Да се надоврзам. Најлесно е да искористиш одредено незадоволство кај народот поради некој крупен настан, во случајов трагичен настан, за да го киднапираш настанот во своји лични политички цели и интереси. Сакам да кажам, не постоел протест во Македонија, било кога. Не зборам за пред осамостојувањето, осамостојувањето навака. Кај што не бил каптиран на некој начин или искористен од одредени структури на моќ, кажете ги, безбедносни, како сакате кажете ги. Имало протести кај што почнале од најнаивни, најчовечки потреби, болка, револта и така натаму. Но многу брзо биле инфилтрирани луѓе.
дали од странски структури на моќни владини, дали од домашни делови, кај што биле на некој начин киднапирани и Во саботот злоупотреби. имаше протестен марш на родителите на загинатите. И им се приклучи и многу повеќе луѓе од Кочани. И тоа беше марш во Молки и изгледаше многу достоинствено. Не видов дека некој се обиде барем тој момент политички да го искористи било како. Не, но ако се сеќавате, родителите, многу често, некои од родителите нормално, тие што има повеќе сила тоа да го прават, апелира да не се меша политика. И тоа е друго. Тоа е точно, тоа беше така. Тоа е сосема друго. Како што протестен марш е политика, сега знаете како зборите да не се меша политика. Се е политика, ова ние сега што седиме Да не се мешаат партиите, претпоставувам. Не се мешаат партиите, Така е, претпоставувам, така сега што да кажам. На крајот на криштата ја памтите изјавата на сестрата на девојка Фросина што ја загина на партизанска ондека. Кога сватиле каков тоа шок било за нив, кога сватиле дека луѓе со политичка заднина се вмешале во таа нивна болка, во таа нивно изразување на тагата. Секогаш ќе најдете луѓе кои што сакаат да ќарат во матно, секогаш.